Денеска во бекстејдж. Помина детската, сега на дневен ред возрастната Евровизија. Можеби не е представник на јавноста, но е со сигурност одбрана од македонската радиотелевизија. Момент на вистината. Мислевте дека знаете се за него. Се лажете. Кој може да те изнервира најмногу? Ти. Не се смеј. Мучачитос, вамо се бејлар. Јазикот кој го учевме, а сега ќе го усовршиме со неделата на современ шпански филм. Туло саве сумбре. Вашиот бекстејдж секогаш во чекор со најдобрите. 16 часот и 20 минути. Не пропуштете.